zdravo živo. Kako je, doktore? Prokli čedali. Neka sjedi doktor, čekajte, pa čekaj prvo da vidime. Da vidime što ima. Aj malko sitno to morkovče. Baby carrot. Македонски. Може сам да си одбирам, нели? Ше денес ке ни дојде Джокси. Джокси ке ни кажува малку за Сплит и Далмација, че го разубедувам дека вакво нешто не може да најде ни таму. Да, и една кесиче прокелја. Прокелче. Јадите, деца, прокелја. Да порастете големи. Ima neka tajna veza za sve ljude, za konkru. S njome čovek sebe veže kada bira sebi put. Sidro koje mlađu čuva, dio je ode skupa sa tom mlađom, jer je ona, a dio nje. Ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve nas. Tajna veza za sve nas, ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve ljude, za konkru. S njome čovek sebe veže, sebi put. Nemojte ova tonski da ste go pustili. Sjure. Na zdravi. Na zdravi. I dobre dojde v Orient Express. Dobodan. Tema nemame. Тоа е едино нешто што го договоривме денес, дека немаме тема. Очигледно. Да. Сакаме да се дружиме. И тоа е очигледно. Така. Пред нас имаме убаво јадење. Убаво вино, никој не брза. Да поразговараме за тоа, единствената тема што ќе си ја наметнеме е омилен град. Сега сме во Скопје, во Ориент Експрес. Не интересира кој е твојот омилен град, кратко и брзо. Мислиш Ориент Експрес као една зацртана, односно замислена линија, која шета или поминува низ градови, и така би можеле да поврзиме некој град. Да. Мимо Скопје. Да. Добро. Мојот омилен, еден од омилените градови, со оглед на тоа дека живеев подолго време таму, е Сплит, район Далмација, значи од Задар до Дубровник, вклучувајќи ги тука и сите острови. Така што би можеле да веднаш да почнеме со тоа. Да почнеме од Ориент Експрес. Ориент Експрес како замислена рута, убаво каже Джокси. Една замислена рута, иако реално постоела и постои. Ориент Експрес постоела на времето, почната негде 30-ти години на минатиот век, поврзувала географии. Така. Замислена е како едно повозвишено послужување, едно повозвишено патување, едно нешто малку различно од секој дневното. Така и ние го замисливме и некако го поврзавме Ориент Експрес со оваа локација, со овој ресторант.
така некако и се наметна името Ориент Експрес. Значи, таа траекторија не води и низ географија, не води и низ назад, низ историјата, не води овај, низ многу димензии и многу правци. Сплит и Далмација. Колку време живееше во Сплит? Па, добри 9 години. Добри 9 години. Тоа е еден мал живот. Па, тоа е еден период. Тоа е, уствари, најубавиот дел од мојот живот. Да. Да кажам, најплодниот, најкреативниот. Затоа што сето она што се случи по Сплит е само дел од едно искуство кое беше спроведено, односно преточено во чувства, во музика, во дружба, во пријателство и така натаму. Џокси е музичар. Излезе ли сета таа енергија низ музиката, Џокси? Дали го обележа ти тој сплитски период или далматински период во себе? Остана ли некој печат? Да, врзане со музика и некој. Единствената другарка што ја имав таму беше гитарата. И неминуваме да со таа гитара, држејќи ја секој денно, да произлезе нешто. Да, има неколку песни произлезено таму. Меѓутоа, она што би го одбележал, да кажеме, односно што го одбележува, што ја одбележува мојата личност е песната на Великден. Песна која не ја создадов таму, туку имаше моменти кои црпев од разни случаи и кога дојде до реализација. Песната ја направив тука во Скопје, меѓутоа во оној период кога веќе заминав од Сплит. Сепак некаква основа има. Далмација и Сплит и сета таа енергија што си ја усвоил таму. Има затоа што, да кажеме, тоа е моето живење во Сплит, скоро 3 години бев во болна Брач. Болна Брач. Да. На Брач има едно место Селца. Тој е, како да кажам, континенталниот дел на островото. Значи, централно вака поставено. Нема никакви допирни точки со морето. И секоја година во посебно место од островот се одржува миса за Велика. Таа година јас кога бев во Селца, тоа беше нешто грандиозно. Можам да кажам дека не само од целото острово, туку и од другите делови од Далмација имаше присутни. И имаше голема толпа на луѓе, преточена во она процесија која се води за тој настан. И тоа, да бидеш дел од таа процесија е голема вистина, а камоли за да те собере некој од редот и да те внесе и да те седне во првиот дел во катедралата, односно во првиот ред, и директно да бидеш вклучен во она што значи миса за велик. Една мала бегала плава, не да ми мира, ајде. Ме интересира зошто токму Далмација? Зошто ја одбра Далмација? Далмација е отприлика во сите нас. Да не ги кажуваме годините и генерациите, да. Има нешто што и буди и кај мене. Штом ќе се спомне Далмација, поготово оној дел, и да не одиме до болна Брач, или онаа позната слика, онаа плажа што е посакувана плажа, оној кадар што го имаме сите пред нас, една од најубавите плажи на Јадрано, значи, Џокси отиде директно таму. Имаше ли причина посебна? Имаше многу јака причина. Да. Јас на времето носев долга коса, многу долга, сите ние на времето носевме долга коса. Меѓутоа, таа долга коса, не секој ја почитуваше, ја ценеше. Ја признаваш и ја препознаваш, како символ. Јас работев во една фирма, градежна фирма, каде што, аба е него, оној со обетката, тогаш прв пат ставив две обетки, сите носе една на левото усто, ухо, јас имав две обетки на левото и на десното ухо. Косата до долу, мајка ми правеше плетенки на косата, и за да ја скријам таа
коса нели на работа, мораше таа плетенка да се направи. Аха, тоа беше што за работни сати, така, да се крие коса. И нормално тој плавиот мантил ќе го со дигната крагна. Ќе оставиш, ќе оставиш крагната за да така прекриеш идентитетот, кој си што си, меѓутоа обетките стоја на овој и тоа создаваше, да кажеме, непријатни чувства и непријатни интересни времења. Да. Мислам, за, во, на секој чекор ти префрлуваа за тоа. Дали си носел на едното, на втората, или си е шатирал костата и не знам што. Е, сега, таа фирма имала, имала некој овај, контакти со некоја градежна фирма во Сплит. Прв се јави за да одам. За да одиш за Сплит. Да. Доброволец. Доброволец. От таа причина, само кога да излезам од оваа средина за да не ме тормозат, зошто сум имал да, долга мислеше коса, дека таму по-добро ќе поминеш со тој имидж? Па, знаеш што, на прво видување не беше лесно, скоро беше идентично како и тука во Скопје. Меѓутоа со текот на време, си легна сите на, на брашно, да, што се вели, и ме прифатија онако како што сум. Што е оно што највеќе овај плени тој тип на народ таму, што не те ценат по тоа како си облечен, дали ќе носиш една или 10 обетки на увото, туку на работата што ќе бидеш, што ја зададена да се изврши. По на кој си вистински? Да. Може би дел од вистината е тоа што те прашав. Зошто Далмација? Затоа што јас немам ваква приказна како твојата, а сепак Далмација како таква во мене исто буди некоја посебна енергија. Островите, Далмација, морето, таа сама географија, таа сама локација, би, историјата нивна и така. Да, може би разликата е во помеѓу мене и тебе што си бил ти за тие 10-15 или месец дена на одмор. Јас сум бил 8-9 години. Да, да. И па верувам и скоро за 6-7 месеци успеав да влезам во нивниот диалект и веќе после година дена воопшто не ни можеа да препознаат дека јас сум од некој друг дел на така, го усвои и говорот далматински. Да, да, да. Не сме навежбани, иначе можевме ово и на далматински да го продолжиме во следна некоја прилика. Ко последни драња ја сам ти успиће дошао ко мезе. Бовин Шарадоне, Берба 2008, златно-жолта боја, со светли нијанси, на мирис тонови на кокос, ванила и даб. На вкус полно тело, овошно, хармонично. Би го препорачал со салата, цезар салата, например, покалорично, значи со некој сос, а по можности салати што содржат авокадо. Кажи ми дали имаш некаков посебна овој меморија и нешто што посебно те врзува со нивната храна? Ти оставили впечаток нешто што слушай, таму? Тоа е меѓу другото, претпоставувам. Да, секој народ своја култура, своја исхрана, што е нормално. Дали беше тогаш доволно стар да пиеш вино, далматинско вино? Па, не знам, далматинските вина не ми правеа многу кејф, отколку, да кажеме, нивната храна, односно начинот на исхрана. Ние тука имаме леп, сирење, имаме ајвар, имаме и сол, имаме помалку за мацање. Имаме. Тие, мацато сосема нешто друго и не може да се спореди со нашето тука. Меѓутоа, храна која ја прифатив и која со тек на време ми стана дел и начин на живење и ден денес. Прашувам од причини што пред малку кажавме, нели, дека Ориент Експрес поврзува на различни начини, по различни димензии. Во ресторанов Ориент Експреса и на многу места веќе во градот, може да се сретне во менијата многу далматинска храна. Значи, се сретнуваат примероци од француска, италијанска, турска кујна и така натаму, и така натаму, кинески и оона, меѓутоа, еден најмал заеднички содржател за сите нив и за сите нас е тоа што влечеме помалку од далматинската храна. Има многу што да се каже од нивниот тип на исхрана,
од нивниот начин на исхрана, не зборувам за рибата, бидејќи нели спецификите таму се тие се блиско до море и таму има секогаш свежа риба. Меѓутоа, почнувајќи од зачиница и нивната поврзаност со италијанската храна е нешто што ние упорно пробуваме да го донесеме, презентираме и да го вткаеме во македонската кујна или барем во она што денеска се нуди како храна низ рестораните по Скопје. Значи, зборувам за многу зачини, зборувам за начинот на употреба на биберот, руколата и многу свежи работи. Значи, има многу што е поврзано со Далмација како таква. И многу често, по прашање на вината, исто така, значи, слушаме од луѓе, кога се пијат македонските вина, кај што веќе нели постигнавме еден одличен квалитет на македонските вина, често се враќаат и споредбите се прават со далматинските вина, како да некоја заедничка историја не врзува назад со, ете, баш со тој дел. Вака, далматинските вина се многу кисели вина, за разлика од нашите. Тоа може би има една друга специфика, во зависност од која храна ќе биде на масата. Затоа, да кажеме, тие кисели вина мене не ми, лично не ми одговарат, повеќе ни одговарат овие нашиве суви и столни. Да. А што се однесува до храната, и спомна ресторани наши тука, имам поминато неколку, меѓутоа не може да се спореди со тоа што се случува таму, од проста причина што тие го сервират свежото. Да, тука се слагам. Значи, тука да нарачам еден овал, црни школки, мушули, не ќе можам да го добијам тоа на начинот како е приготвен таму. Таму како се прават? Таму се црпи вода од море, значи морска вода, да. И тие мушули се барат во морска вода. Да. И ти ги сервират со свежи алги од озгора. Тоа овдека не можеме да го постигнеме во поникој да, што се однесува до морските работи, точно така. Така. Тоа исто станува збор и за рибата, и за хоботницата, и за лигните, и за прстаците, и за друг вид на ракови. Моето скромно искуство со далматинската кујна, ако ништо друго, барем во овој дел, тука не можам да те побијам околу свежата морска храна, и јас сум љубител на свежа морска храна. Меѓутоа, одма да ти кажам, многу малко е тоа зачинето, баш од проста причина што тоа се прави со морската храна. Зачините се доаѓаат така, природно. Така. И нема некој ако да каже. Ако ништо друго, знаеш што Џокси, мезињата ни траат исто. Ете еден најмал заеднички содржател. Значи, ни се случувало да почнеме со мези и да завршиме со мези, воопшто да не стигнеме до вечерата или до ручекот, затоа што и таму имаме многу добра моцарела, има добра пршута и тоа е добро за почеток. Доволно е за почеток да се почне еден убав разговор. Е се вака. И да се заврши за тоа. Со оглед на тоа дека сум живеел по островите, ретко можеш да сретнеш да се служи пршута. Пршутата се служи по обалниот дел. Да, по обалниот дел, да. И нормално, оние ексклузивни ресторани што ги има Хвар, Јелса, што ја знам, Корчула, од друга страна Бол и така натаму. Значи, може да најдеш само чисто по нарачка. Меѓутоа, по оние малине бирти што ги има, да. Односно коноби, што ги има по островите, таму такво нешто нема. Таму исклучително се служи само риба. Рибата во 1001 начин и нормално со била или со бела или со црна беванда. Значи вино кое го мешаат со вода. Е сега и за тоа има приказка зошто се меша со вода. Со оглед на тоа дека на времето станува збор за доста сиромашен крај и бербата е доста скромна. И она вино што ќе го направат од тоа грозе, тие го складирале, да кажеме, ваделе едно или две буриња. За да тоа трае, а било малку во текот на една зимска сезона, за да тоа трае поеке до наредната берба, тие виното го разложува со вода. И затоа имаме била биванда и црна биванда. Ние мислевме дека е некој штос као нашата... Не, што за као нашиот шприцер. Не. Мислиш дека е иста причината што ние сме го измислиле шприцерот или е нешто друго прашање? Не, кај нас е, мисли, чини препомодарство, нешто што е видено негде, некаде, али не. Во никој случај шприцер во Далмација нема, таму со кисела вода неја, да, не го мешаат виното, некој растваря со вода од таа причина. Да. И имат они таму уште еден специјалитет кој не е врзан со риба. А тоа е
Сега, ние би го кажале чорба с граф. Фажол. Фажол, да. Так. Меѓутоа, тој чорбаст фажол е, се состои од 10 зрна фажол, 10 зрна наут и 10 макаронки. Некаква тестенина. Да, тестенина. И сето тоа се вари, да кажеме, како наш овај граф, и тоа се служи како е предјадење чорба. Значи, пред она, да кажеме, што би следело како риба. Главното јадење е таму сардела која на прво размислување ќе мислиш лелевиха сардина, значи оние конзерви и тие такви, ние гирици, да, што би кажале, меѓутоа тоа нема врска една со друга. Да. Сарделата е тука негде парчиње. Скратичок си, да не претерувам. Вака, јас као вистински рибар, не. Да не почнеме со вицовите за ова, така е, добро. И тие најчесто се стават на, се подготвуваат на жар. Меѓутоа, специјалитетот кај нив е, што тие воопшто не се чистат. Неко се јада заедно со тие изнутрици што ги имат внатре. Директно како што е на скара. Да, значи не се отварат, не се чистат, него чисто така оди на скара и така на бабрини ти ги носат. Не можеш повеќе од две да изедеш, па мајке ја надае. Меѓутоа, заедно со тие изнутрици. Нормално, на почеток ми беше многу шубе. Хај, викам се, ја, ако не сецнам риба, не, и чистам, нема шанси да ја јадам, не. Додека не, нормално, со помош на тие колеги, спличани или далматинци, не ни укажа дека станува збор за риба која е ловена на отворено море, не е она риба која е гајена во кафезиле нешто така, да. И што ми е рибата на отворено море, таа се храни со тие планктони. Сметлика чиста. Да. Фактички тоа е тоа. Добро, ние водоземците, јас се сметам за водоземец, нели, од копното овдека, немаме баш многу култура за јадење риба, така да се ова што ќе ни го кажеш сега, го сметаме за точно. Има и уште една, па се не мора се, тоа може би некој ќе надодаде на овој муавет. Да ти кажам се, и поделбата на луѓето во Далмација, и они се делат не на црни и бели, него се делат на бодули, островјани, мандрили, кои живеат на обала, и влаи, кои живеат во континенталниот дел. Така што имаат голема миграција на влаи, односно од Ливно, Имотски, од копнениот дел спрема, да. Сплит, и го населуваат овај приобалниот дел. Приобалниот. И тука се, да кажеме, има судир на едните, култури, судир на цивилизација, на третите, да. Што на некоја рака му дава и драж на живењето во Сплит, бидејќи тоа е еден од најотворените градови на Јадранската обала, каде што 365 дена се случува нешто. Може би и тоа е една од причините што мене највеќе ме задржа таму, за да останам и за да бидам дел од нивниот културен и јавен живот. Последна слика што ми има станато од Сплит, јас бев пред неколку години, значи на 4-5 години, тоа е нивниот зелен пазар и пазарот за риба. Значи тоа е едно прилично неугледно место во центарот на градот и горе испод долу е Диоклецијонова испод палата, да се наоѓа, гледа према морето малку. И јас имав впечаток дека половина тезгите беа со зеленчук и со нешто малку овошје, и уште толку имаше со свежа риба. Така да, еден празник за очи, перфектен за оние што сакаат риба. Добри. Тоа е таму прошетка, као у Скопје се шеташ по Рамстор, например. Јас можам да изгубам таму неколку саати, шетајки низ тезгите на пазар, затоа што е. Да сме се познавале на времето, и ако случајно во тој период си бил таму, можеби ќе си ме видел како излагам од Диоклецијонова палата и точно удирам на пазара, затоа што пазарот ми беше пред врата. А бев сместен во еден стан на два нивоа во самата палата. Прозорците ми гледа на самиот пазар. Што значи ќе можевме, ако не ништо друго, барем чистачите на Сабајле, да ги видиме и да се сретнеме. Сето тоа си има своја драж. Може би тоа ќе запалевме цигар. Као што сега не смееме. Као што сега не смееме. Thank you.
I'm of the avenue, hoping that run into a lovely sight of you. Come away, but I stop round the cross of your door, but you don't see me anymore. So I'll back in my room with my blue, and I cry tears from goodbye.
Не ти посакав добро дојде на почетокот, ти посакувам сега добро дојде и повели... Ја само се... овај да ти се заблагодарам, стварно. Прозбореве за Сплит, за Далмација, што ја знам, многу малку. Со оглед на времето на самата емисија, јас не знам колку ќе сте ограничени. Има многу да се збори, има многу. Меѓутоа, јас би ти препорачал твојот Ориент Експрес да го насочиш и по други места, други градови, како би можеле не само јас, туку и сите гледачи да се запознаат со начинот на живењето и културата на исхраната на тие градови. Тоа е токму намерата на оваа емисија, значи добро дојде како прв гости на оваа емисија. Идејата ќе биде, идејата е таква да се распуштиме по меридијаните и да ги запознаеме гледачите преку гостите за нивните омилени места, нивните омилени градови, нивната омилена музика, храна и така натаму. Мислам дека е доста интересно и има простор за работа многу. На здравје. И уте сам се јуте сам се заљуби ја. Друге не би Друге не би полюби ја. Цесарица Цесарица кад би била. Buena noche.